Петгодишно дете загина во тешка сообраќајна незгода. Истата се случи попладнево околу 15 часот на патот градско Прилеп во близина на ресторан Ловец. Патнички автомобил Форд со неготински регистарски таблици од засега непознати причини се превртал. Веднаш интервенирала итната медицинска помош од Кавадарци. Оттаму потврдуваат дека петгодишно дете е жртва во сообраќајната незгода. Информираат дека уште три лица кои биле во автомобилот се здобила со телесни повреди. Таткото и бабата на детето со тешки телесни повреди се пренесени во општата болница во Кавадарци. Дедото на детето пак има скршеница, но лекарите од итната помош велат дека одбива да биде пренесен во болницата. Засега не се знае како се случи сообраќајната незгода. Полицијата се уште врши увид на местото на несреќата. Заради тоа сообраќајот на патниот правец градско Прилеп се одвива по една коловозна лента.